Изминативе неколку години бизнис вештините на предприемачите во Македонија се во нагорна линија. Пред се благодарение на втората генерација млади бизнисмени која најчесто го презема или активно се вклучува во семејниот бизнис. Новата генерација предприемачи разбира и зборува англиски, поседува заветно ниво на комуникацијски вештини и можеби најважно, отворена е за соработка со околината и светот. Накратко, ако на младите останува светот, тогаш македонската бизнис заедница нема за што да се грижи, вели консултантот Лазар Недановски. Едукацијата е континуиран процес. Концептот на доживотно учење или целоживотно учење подразбира вие постојано да бидете конкурентни. Ние сме мала економија, отворена економија, што значи многу сме отворени према светот, природно мора да сме отворени према светот. Единствена вредност која мора да ја негуваме и која понатаму ќе создава нова додадена вредност е нашите вештини, нашите знаења. Имајќи го предвид реченото, целта на дводневната обука во организација на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион е представниците на одделенијата за локален економски развој, бизнисмените и предприемачите од 9 општини во регионот да се стекнат со нови вештини и знаења за подобрување на работата на предпријатијата што ги раководат или каде што работат. Сите предприемачи, а истовремено и сите менаџери кои што се присутни на оваа обука, очекуваме да нивните вештини бидат надоградени во поглед на освојување на нови пазари, но и во поглед на подобро менаџирање на сопствените компании. Очекуваме врз основа на знаењето кое што ќе биде трансферирано да се зголеми нивната продуктивност. Тие предпоставувам веќе ќе чувствуваат и подголема сатисфакција на работните места во кои што веќе работат, а нивните менаџери или предпоставени пак ќе имаат што помалку работа во поглед на надзорот и контролата која што ќе треба да ја воспоставуваат врз вработените кои што веќе ќе бидат доволно обучени преку оваа обука. Што се однесува до можностите за финансирање на бизниси, Македонија не е исклучок од европската пракса, банките да бидат доминантен извор. Македонските банки располагаат со 4,5 милијарди евра, од кои скоро половина се во кредити, што е само уште една потврда дека можности за финансирање постојат, но бизнисмените се тие кои треба да ги искористат. Македонија според нивото на кредитирање во однос на бруто домашниот производ е на пониско во регионот, така да можности постојат, банките располагаат со средства. Сега прашање е како ги преговараат условите, на кој рок може да ве кредитираат, може вие да го испреговарате, сето тоа зависи секако и од вашата бизнис идеја, од вашето финансиско здравје, така да можности има. Освен тоа, значи би го кажал и ова, освен тоа со приближувањето на Македонија кон Европска унија се уват и нови можности како ИПАРД, кој е главно за руралниот развој и за земјоделството, меѓутоа ќе се јавуваат тие програми на Европската унија кои не доаѓаат така лесно, меѓутоа постепено ќе се отворат и тие можности и оние предпријатија кои се способни да инвестираат во сопствената администрација, во сопствениот персонал, ќе бидат отворени за соработка со регионот и со пошироко со нивни пандани во Европската унија ќе имаат пристапи до такви средства. Дводневната обука бизнис вештини и можности за финансирање на бизниси завршува утре, за кога е предвидено проучување на модели и методи за финансиско анализирање, преку кои бизнисмените ќе бидат во можност да ги согледаат финансиските аспекти на развојот и со тоа добро да се грижат за финансиското здравје на компанијата што ја менаџираат или во која работат.